Стефан, кој беше вашиот мотив да се пријавите на оваа трка за претседател на студентскиот парламент? Пред се благодарам за поканата. Мојот мотив беше едно големо меѓународно, како и домашно искуство во студентските организирања и, како што најавувам во мојата кандидатура, значи подобрување и активна борба за еден подобар студентски стандард. Така, може накратко да ни образложите вашата програма? Мојата програма во главном се состои во една нова димензија на студентско организирање, преку активно учество за подобро и поквалитетно високо образование, до мотивација, инспирација за една научно-истражувачка работа помеѓу студентите, до подобрување во стандардите во студентските домови и многу други платформи кои веќе беа достапни до целата јавност во мојата програма. Така, кои конкретни активности ете вие ќе ги преземете како претседател доколку бидете избран, со цел да се подобри квалитетот на високото образование? Значи, доколку бидам избран, најпред се би направил еден голем тим и една реставрација на целата структура на СПУКМ, каде што тоа ќе биде примарната цел, бидејќи со тоа рестартирање на функционалните единици на СПУКМ, планираме заеднички да седнеме и да направиме една платформа и да најдеме кои се најбитни и најприоритетни точки во борбата за подоброто и поквалитетно високо образование. Така и за крај, кој е вашиот став околу денешните протести на студентскиот пленум? Би сакал накратко да кажам дека правото на протест не смее да го ограничи правото на глас на ниту еден студент.